Постоят три типа луѓе. Едни што даваат збор затоа што едноставно не знаат да кажат не. Ема после кога ќе си отидат дома, па не можат да заспијат, затоа што не знаат како да го одржат зборот што го дали. Други ти даваат збор кој што велат добар ден. И во истиот момент забораваат дека ти дали збор. Зошто? Затоа што не мигаеле. И на крај ги имаш оние што бројат до 10 пред да отворат уста. Е, тие мислат дека е подобро да си го пресечеш јазикот, отколку да си го прекршиш зборот што си го дал. Но, тие се вид во изумирање. Еко сибирските тигри или китовите. Со таа разлика што сибирските тигри и китовите се заштитени со закон, а овие не се заштитени со ништо. Но на оваа планета се повеќе владее мислењето дека овие третија се идиоти. А дека дадениот збор им е важен само ним. Не знам дали сте забележале кај овие, кај толерантниве, кај цивилизираниве, кај демокративе, дека има се помалку луѓе што го почитуваат дадениот збор. Не треба да ми одговорите. Прашање е реторичко. Токму тие ни спрати овде, да убиваме за нив. Може да умираме за нив. Опасни, опасни луѓе. Три. А кој е Итар? Трговецот Итар. Банкарот и политичарот и лисицата е Итар. Лавот не е Итар. Човекот со чисто срце не е Итар. Или си Итар, или имаш чисто срце, не може и двете. За жал, овие итриве се многу вешти на јазик, па ќе те убедат дека не само што морале да го прекршат зборот што го дале, туку дека тоа го направиле за твое добро. А обичните луѓе им веруваат. А така е тоа. Гладниот, наситиот, секојаш му верува. И сега ве прашувам, што би бил единствениот правилен одговор на таквото однесување? Не, ова не е реторичко прашање. Можете да ми одговорите. Куршум во чело? Куршум во чело? Или символично? Куршум во уста? Кога сите принципијални луѓе на планетава би имале таков животен пристап, часовниците сами би се местеле на точно време. Но животот е таков како што е. А луѓето се многу полоши и од таквиот живот. Често не го ни заслужуваат. Добро, знаеш зашто? Трошам толку зборови на тебе. Не знаеш. Затоа што сум лавоко разочаран. Овој човек овде ми зборуваше се најдобро за тебе. Поради него те спасив од воен свет. За тебе сум го трошил својот тешко заработен кредит кај многу важни луѓе. А не те ни знаев тогаш. И сега ми доаѓаш тука со некој идиотска приказна за тоа како си играл покер во Приштина, па дека не те пуштиле да си одиш, зашто си добивал? Не ме пуштаа да си одам. Сакав да им ги оставам парите што ги добив, не сакаа. Не ме пуштаа, ми ставиа пиштол на чело. Ми викаат, не сме бандити, коцкари сме. Почнав намерно да губам. За Белја, картите ме служаа. Значи, ти си сакал да губиш, ама картите те служат. Не знам, гледаш некој ментално заостанат овде, освен тебе? Не знам што се случи. Не можам да сватам, им требаше 18 саата да ми соберат се. Ми ги земаа и антиквитетите што требаше да би ги донесам. Не знам дали имаш доволно ширина на духот за да ја опфатиш целата димензија на оваа глупост што ми ја кажуваш, затоа што ова не е обична глупост.
Не, ова е огромна глупост. Тоа е King Kong глупост. Добро. А што ти личам ја тебе? На бамбула? На ќумбе од Конго, па сега можеш да ми продаш лекови со поминат род? Така? Сега јас ке ти кажам како било. Така си почнал партија покер, си почнал и да добиваш. И си реко, види, кој го ебе оно јарно? Но нека чека. Тие пари онака не ми бегат. Чека да им ги соберам ја прво парите на овие овде. Немој да ми кажеш дека не било така, зашто многу ке се изнервирам. Тие луѓе ги собрав заради тебе. Ти требаше да им ги продаеш тие антиквитети што си ги крадал таму по манастири, по куќи, по дома, на Косово, во Македонија, каде и да е. Те чекавме со сати. Не се јавуваше ни на мобилен. И луѓе си отидоа. Не сакам ни да помислам што сега тие мислат за мене. Знаеш што мислат? Мислат ово е Остап Бендер. Ово е барон Мюнхгаузен. Тоа го мислат. А тебе, дечко, партија покер ти е поважна од мојата чест, така? И затоа за мене ти си завршена приказна. Крај. Конец. Енде. За мене ти си никој. Ај се, останувај. Жал ми е. Земи си ја чашата. Што е работава со луѓе во денес? Ке ти кажам. Се повеќе луѓе се водат според еден принцип. А тоа е дека принципите се глупост. Луѓе без принцип се опасни луѓе, Арно. Принципи. Но тоа е суштината. Принципите ти се штит. Зад кој можеш да застанеш која си во небрана. Ни Господ, ни пари не може да ти дадат натрешен мир како што тоа го можат принципите. Негде меѓу 11-тиот и 13-тиот век на Блиски Исток постоела една муслиманска шиитска секта, низарити, асасини, хашашини, пушачи на хашиш. Не е важно како се викале. Оно што е важно е дека секој припадник на таа секта минувал низ повеќе степени на иницијација. И ако успел да се искачи на врвот на пирамидата, тогаш водачите му откривале догмата на сектата, значи крајната вистина на човековото живење. А тоа е дека ништо не е вистинско. И дека се е дозволено. Значи народ, држава, вера, правда, пријателство, роднини, морал, принципи, се сто глупости што те ограничува. Се е дозволено за да ја грабнеш и да ја задржиш власта, значи да ги грабнеш парите. Е такви луѓе управуваат денес планетава. Тие немаат принципи. Зашто со принципи немаеш ништо да купиш? Немаеш да купиш леб, немаеш да направиш атомска бомба, немаеш да си купиш бубрег. Не можеш да си купиш срце ако си болен. Не можеш ни пијачка да си ја платиш оде. Луѓето со принципи се убитници. Ние. Ali
рече дека два дена ќе биде затворено. Ќе реновираш нешто. Затворено? Ник не можам да не ги пуштам. Инаку затворено е, пишува надвор. Да? Овде имаш коњак, водка, джин и рум. Добро. Ти правам услуга. Инаку ова за мене е ситна работа, не е бизнес. Разбрав. Здраво. Здраво. Ебе, Него. Шо правиме сега? Кадалј, бе? Зошто полека? Така полека, зошто полека? Оној го знам. Војник е, легионер. Оној други, он сигурно е некој шпион. Ќе се замеша. Нана, дај две вискија. Сега. Добре. Само се држи на дистанца. Што е он? Виски? Шише. Ај пробај кажи дали е добар. А колку години има? Макар 30. Има 30, има. Бе, какво е ова ѓубре? Ѓубре, а? Твоје ѓубре. Што збориш, ма? Вискито ја што ти го донесов беше добар виски, заедно го пробавме. Едно шише, другите 11 се вакви. Не верувам. Значи лажам? Бе, не реков дека лажеш. Добро, ај, оди донеси друго виски. Имаме некој муабет овде. После јас и ти ќе разговарам. Жена на 30 што нема деца не е комплетна личност. Ако е така, е, јас сум одма доброволец да ја комплетирам. Повелете. Јас ќе му идам. Полека. Што полека? Еднаш не избега. Сега пак да го пуштиме. Полека, бе. Колку пути сум те вадел од гумна заради ова твое брзање. Носам пиштоли. Кај си? Во багажник. Нана! Уште два. Дупли. Добар ден. Добар ден. Едно виски, ако може. Само момент. Повелете. Што е вама? Рече ќе биде затворено. Што пушта секој? Пуштам и вас ве пуштив. Еба, ние сме друго. Прво. Да. Се сеќавате ли на мене? Вие што мислите, се сеќавам ли? Добро, да ве подсетам. Пред еден месец бев тука со пријатели. Немавме пари. Јас ви платив тогаш со една пушка. У пушката имаше само два куршума. Вие тогаш у поверение ми дадовте 100 долари да ви донесам 100 куршуми. Еве ги. Ви благодарам. Се извинувам, но не можев порано да дојдам. Бев многу зафатен. Јас сум трговец и држам до својата репутација. Добра репутација може некојаш да вреди повеќе од 100.000 долари кеш во џеп. Тоа го знам од искуство, верувајте.
Imajte prijatan den. Kaj brzaš, be? Sjedni malko da razgovaram. Nema me za što da razgovaram. Ima. Trgni se. Ime to, Werner. Trgni se. Ime to. Trgni se. Dobre, ti si bio mnogo nerazbran čovjek. Ne sakaš da razgovarame? Не е убаво. Се додека не ми го кажеш името, нема излегување од овде. Јасно? Тргни се, бе. Никој да не мрне! На колена. На колена! Долу, долу, долу! Ти реков да седнеме да разговараме? Не сакаше. Вие двајца, ајта мујчош. Вие бројте до 10 пред да кажете или да направите нешто. Што? Со бројање се избегнуваат грешки. Абе ќе ти бројам јас тебе кога ќе те нокаутирам. Доста! Вие двајца излагајте од тука. Дојдете друг пат. На кого му вадиш пушкава? Стој ли ќе пукам? Пукај, бе, пукај! Еј, видио ти го! Пук! На? Браво! Зошто си толку глупава, мани, а? Опасна си! Ама од Марс се гледа дека нема да пукаш во жив човек. Хајде! Хајде брзо на ќошето! Брзо! И ти? Ама јас немам ништо со ова. Нели најболје да си одам? Абе седи таму и чути. Хајде брзо. Хајде. И вие двајца таму ќош. Брзо! Сега, јас и ти ќе разговараме. Го почнав разговорот. Разговорот може да биде многу. Многу корисна работа. Луѓето заборавиле да разговарат. Луѓето... повеќе да разговарат, имат... многу повеќе разбирање. Ове... разговор за тебе може да биде. Штетен. Може. Многу да трае. Името, бе? Името. Името ми треба. Името, е, името. Разбираш? Чекай. Чекай. Ќе ти кажам. Слушам. Чув. Имаш млада жена. Кажи да спреми вечера, пошто ќе дојдам вечер. А ти до вечер ќе си мртов, бе. Некој влегол кај мене у магазин, ноке, земал 2 кила хероин. Се што имам, целиот капитал, сега во банкротство. Братучет ми Марко го видел човекот, ама не го познава. После неколку дена ме видел заедно на кафе. Братучет ми сгазна на мина и загина. Значи само ти знаеш
за кој човек станува збор. Немој да ми речеш дека не разбираш што зборувам. Додека не ми кажеш кој е човекот и каде можем да го најдам, нема излегување од овде, јасно? А ќерка ти полнолетна е? А? Може со неа утре? Мене ме барат. Моето име. Името! Што го сакат от си? Името! Името! Сегам да видам от што материал има. Името! Името! Лошо ми е. Скрива от виските. Името бе! Името! 500.000 долари. Што? Бизнес предлог. 250.000 по човек. Што збориш бе ти? Долари. Американски долари. Со пирамида. Со око на врва. Порано можеле да се заменат за златова. Од 1971 година немаш. Тоа што американците рекле, види, доларот е наша монета, ама е ваш проблем. In God we trust. Или во Бога верувам. Така пишува. Пишува и Anuit Coeptis, или Бог, го поддржува нашето превземање на светот. Но, светски... Поредок. Дојдов само да си го платам долгот. Ти сакаше да разговарам? Како ти се допаѓа разговоров? Доста! Доста, доста! Добро. Како ти кажеш? Нема разговор, нема живот. Добар пријател беше. Извини за хаос. После мене ке дојдат едни луѓе да го расчистат нередот. Ние денес не сме биле тука. Ни Мартин не биле тука. Јасно. Можеш да одиш? Аха. Како беше она? This is a beginning of a beautiful friendship. Со тоа што кучето му е најдобар пријател на човекот. Кучето не може да му биде најдобар пријател на човекот. Пријателството е можно само меѓу еднакви. Еднакви сме ние. Ти и јас. Има и нешто поважно од пријателството. Што?
porod. Повелете. Гордий, ова е Вернер. Мило ми е. Со Вернер заедно дојдовме во земја. Само тој беше многу зафатен, па затоа не сум го донел порано. Повелете, седнете. Како си, Горди, од завчер? Имаш некое полесно прашање? Како сум? Како може да бидам? Никако. Никој ништо не купува. Луѓето немаат пари за леп. Се собираат пред владата, бараат владата да ги стрела. Не може да издржат сиромаштијата. Аман бе, Горди. Те прашав само како си. Што не ми одговориш ко човек? Ми одговораш ко некој лигав еврејн. О, да, ти си еврејн. За бизнис, најдобро е да си еврејн. Сакате да истурате расистички отров? Добро. Не сакам да се расправам со вас. Сакате кафе или нешто друго? Не, фала. Не, фала. Слушай, Вернер е експерт за антиквитети и мој најдобар пријател. Па би сакал да му го покажеш тоа. Ме слушаш ти мене? Види, Горди, не знам како е во твојот свет. Но во мојот свет, кој ќе кажеш за некој дека ти е најдобар пријател, тоа значи, прво, дека си сигурен дека нема да ти пука во грб. И како второ, дека можеш слободно да му ја покажеш статуетката. Горди, ве молам. Одлично. Злато. Злато. И стара е. Колку рече дека е стара? 2200 години. Александар Македонски, а? Александар Македонски. И другите две се златни. Златни, ти кажав. И ти ги види и двете. Ги држа во раце.
Bože, da ga vidite, trite zajedno, ke se voduševite. За то дали и колку ќе се воодушевам, ќе ти кажам кога ќе видам колку сум заработил. Ќе заработиш многу. Двајцата ќе заработиме. Тројцата? Тројцата? Што значи тоа тројцата? Арно, јас имам договор само со тебе. Само со тебе, дели ме на два по пола. Еј, не се смеј! Добро, добро. Ќе делиме братски. Еј! Смири се. По пола. Кажи ми, која треба да дојде таа, како се викаше, Тони? За 15 минути. Секогаш е точна. Горди, пријатно. Што ми го носиш овој овде? Лош човека, од очите му се гледа. Смири се, мајко. Не сакам да се смирам. Не сакам секој да знае што работам. Секој? Вернер, не е секој. Вернер ми е најдобар пријател. Вернер си го ризикувал својот живот за мене. Јас не работам ништо без Вернер. А и Вернер не работи ништо без мене. Не ми е гајле. Мене ми е гајле. А тоа значи дека и тебе ти е гајле. Затоа седи таму и да не си писнал. Седи! Значи, бара 120.000 долари за трите. Да. Ти ги немаш тие пари. Да ги имав, немаше да ми требаш ти. Ти требам, зашто ти е страв. Кажи ми, колку ќе заработиме? По пети пат. Кажи ми, колку ќе заработиме? Ако успееш да ги пренесеш во Западна Европа, 500, 600 илјади, по 300 за секој, делиме на два, немој да го заборавиш тоа. Грците, нозете ке не ги бацуваат и ке не молат да ни дадат куп пари. Сите ке сака да ги купат. Сите, а? Кажи ми сега за човекот. По 100-ти пат. Е, сакам да знам кому му давам 120.000. Даваш 60.000 се мој. Горди, човекот. Пријатели сме одамна. Добар човек е, мирен. Во животот мравка не сгазнал. Ако сгазнал, сигурно и си извинил. И тој твој мирен човек е познат во бизнисот, има досие во полиција, бил во затвор. Не. Што не? Се не. Одскоро се бави со тоа, од пред неколку месеци, од очај. Остана без работа. Ова што го нашол е на вистина почетничка среќа. Има жена и син единец. Син му мора итно да се лечи во Виена, инаку ќе умре. Рак. 16 години. Жена му е домаќинка. Но сето тоа не е важно. Јас ти кажам што е важно, а што не е важно. Колку треба да плати за лекувањето? Не знам, околу 70.000. Добро. Кажи ми сега за таа Тони. И со неа се знам одамна. Не ова за мене, ама сега нема назад. Го носиш тоа? Дај да го видам. Ќе го видиш. Веќе дојде време. А зошто не го предложи овој бизнис со фигурите на таа Тони? И предложив.
Рече, благодарам, не се разбира во тој бизнес. И како тоа ти знаеш со што се занимава таа Тони? Таа ми каже. Има легален бизнес. Увезува парфеми, накит, облека. Неколку пати купи слики од кај мене. Соработуваме. Еден ден дојде и отворено ми рече. Горди, имаш пријатели низ цел свет. Ако можеш да најдеш од тоа, добро ке ти плата. И реков дека не ме интересира и дека не сакам да имам никаква врска со тоа. Во ред рече, заборави што сме разговарале. И останавме на тоа. После дојде копачот со статуетките. Си реков, еве шанса да се заработи. Знаеш, почна да ме фаќа страф од старост без пари. Немав доволно за сделката и затоа ти предложив тебе. Ти рече дека се ке средиш. Ете, тоа е тоа. Господи, се мразам поради ова со Тони, ама ова е прв и последен пат, верувај ми. Тоа го велат сите. Не се откажал никој. Многу пари се вртат во тој бизнис, Арно. Многу. А мене сега навистина ми е тешко. Не знам од што ќе живеам утре. Ко памтиш, они стариот еврејин од наша улица во Амерс. Имаше дуќан како твојов, антикварница. Продаваше што вистински, што лажни антиквитети. Се сеќаваш како правеше кога ќе продадеше нешто? Губам пари, губам пари. Живееше мизерно, ко Скот, исто ко тебе. А син му го памтиш? Една будала, возеше точак и лето и зима. Имаше штипки на панталоните. Е, кога умре татко му, почна да вози Порше. Немам пари, Арно, немам. 60.000 тоа е се. Што се денес 60.000? Што е? Не ми веруваш? Понекогаш се прашувам, што ден ќе беше кога те сретнав? А така ли? Сега ќе те подсетам. Се запознавме една вечер во Анверс, кога едни со голи глави и со кукасти крстови ќе те утепаа од ќотек да не поминев тука случајно. А знаеш зошто те тепа? Од теј. Затоа што си евреин. Е, а потоа дојде и она. Другот. Му се молам на Господа за денот кога сигурно е Тони. Повели Тони. Тони, ова е Арно. Арно, ова е Тони. Антонија. Тони, повели седми. Тони, сакаш кафе? Да, секако. Пред малку го направив. Јако. Такво какво што го сакаш. Со многу шекер? Да, многу, многу шекер. Повели, Тони. Благодарам. Како кафето, Тони? Одлично. Како и секогаш.
Mi go nosat prijatelji od Italije. Ne znam da li sam ti kažel. Ne, ama to ti je odlična ideja. Sakam dobro kafe. Da, gledam. Zato i te počitavam. Među drugoto. Da li znajete deka vo državava se uvezuva najlošoto kafe na svetot? Da? Mislam, oni prават strašni napori, ама сепак успеваат да го увезат најлошото кафе на светот. А кафе? Кафе кај нас се пие колку што сакаш. Утринско кафе, дневно кафе, вечерно кафе, кафе аперитив, кафе дигестив, сиктар кафе, кафе со пријатели, кафе со непријатели, кафе ако си расположен, кафе за да те расположи. Кафе пред секс нормално, кафе после секс. Нон-стоп кафе. Лошо кафе. А правењето кафе? Правењето кафе е наука. Наука за видот на кафето. За квалитетот на водата. За содржината на минералите во неа. За апаратот во кој што се прави кафето. Пример, дали знаете дека за кафе, како ова, најдобра е минерална вода, да? А? Значи не газирана, минерална. Водата никогаш не треба да врие. Треба да трепери. 80 степени. Златно правило. 1 центилитар вода на 1 грам кафе. И дали некој ги знае овие работи? Епа, ако тука се пие толку многу лошо кафе, тоа значи дека луѓето не ни знаат што е тоа добро кафе. А тоа пак значи дека не ни заслужуваат по-добро кафе. Што значи дека не заслужуваат по-добро што и да е. А тоа пак значи дека го заслужуваат тоа што го имаат, тоа што им се случува и тоа што ќе им се случува. Јас велам дека тоа е одлично. Зошто? Затоа што се додека има такви овци за стриженја, ние кој што разбираме нешто, секогаш ќе имаме подобар начин да заработиме. Ние тројцата го знаеме тоа. Затоа сме тука, нели? Господи, ги носите ли парите? Ја носите ли робата? Јас прв прашам. А јас сум дама. Впрочем, тој што плаќа, секогаш има предност. Да. Поен за вас. Кога се работи за поени во животот, верувајте дека знам како се добиваат. Бидете сигурен. Во ред, бидејќи горди гарантира за вас, ќе ви одговорам. Да. Ги носам парите. Ја носите ли робата? Да. Одлично. Може да ја видам? Да ја видите. Кило. Ги носите ли парите? Предпоставувам дека тоа што го извадивте, а што не го видов добро, беше кокаин? Тоа што го видовте е кокаин. Истиот оној што му го дадов на Горди за проба. Ги носите ли парите? Кажав дека Горди гарантира за вас. 35.000. Се надевам дека ова што го видов се вистински пари. Вистински се. Вистински. Сега во чантава имам нешто за проверка на квалитетот на робата. Да преидеме на работа. Да поминеме на работа.
se ja dobiti 2 poena. U paket. Ovo je tvoj odel. Halo, Werner. Dalje. Dobro, ti izemeš posle. Ti treba keve, voda i neko sredstvo. Što ti jebe tebe? Hm? Ti treba voda, kebe i neko sredstvo. Ovo je strašno. Ne. Samo tako ti izgleda. Inače, sve je normalno. Ovo je strašno. Ovo je biznis. Ko gledaš svaki dan na televiziju. Samo pušti vesti. CNN, BBC, NBC. Što sega? Što sega? Sega? Sega će ih kupim na statuetke. Do sega nema pari. Sega imam. Ja ubiš ženata. Koja žena? Ovo suštestvo što beše tuka, ova nije beše žena, ova beše narkoman. Mi dolje ovde našmrkana do nebo, pa mi pljampa za kafe, ej, mene. Sa narkomanije ne teram biznis. Premnogo se glupi, za da gi ostaješ u život. E ti, šeker za kafu. Ova, ne kokain? Gordi, gordi me. Ej, opušti sebe malko. Ti kupime statuetkite. Ke se obogatiš, pa ke si živeš srećno do kraja na život. Aj se ga dagi ti je 6000. Страв ти е да не те убием? Имам доволно добра причина да не те убием. Или... Бум! Абе, горби, горби. Не знам. Не су увек во ништо сигурен. A može bi neko znaje da kad to ne bilo ovde. Može bi neko ja videl kako vreguva. Može. Sve može. Samo ne može da se žive sa strave. Zamorno je. Po dobro to, a? Otkoliko ubijec? Ajde. A se ja ke si držim lekciji za moral? Dobro. Evo jedna besplatna za tebe. Što beše ta Toni, Gordi? Čovečko suštestvo. Čovečko suštestvo. I bila korektno, ti tako reči. A koliko luge ubila su droga za 10-15 godini ta korektna žena? Hm? Su videl deca od 6-7 godini kako se drogira. Koliko deca ubila? 10, 50. Jaz bi rekao 500. Koliko majki narkomanki rodile deca degenerici poradi neja? Jaz bi rekao nekoliko stotini. I ti seja se potrese zašto vide kako umira ubijec na 500 deca. A ne te potresuva sudbinata na tije deca. Zašto? Zato što ne umrele tuka vo tvoje dućan. A Toni, Toni umre bezbolno. Za sekunda. Ne, ni znaješe što i se slučiva. A tije deca umirat po 100 pati na den pred vistinski da umrat.
Gordi. Što si ti? Nekakov angel odmaznik? Ne. Ja samo bev posilen od Toni. Jedan den nekoj će bide posilen od mene i to će bide kraj na moja ta prikazna. Tuka nema kukanja. Sita sme život nivo džungo. Sita jade me nekogo do deka nekoj ne nize da nas. Misliš da ima razlika među to da bombardiraš nekada nekoja zemlja za da jazemeš naftata, da ubiješ čovjek za da preživeš i da zakoleš pile za da se nahraniš? Ne, nema razlika. Nemoj da se lažeš. I taka će bide sed odeka kuće, to mu je najdobar prijatelj na čovjekot. Taka stojat rabocite. I zato se ga smiri se. Kje se napijeme kafe, kje go počekame tvojat prijatelj, kje mu gi kupime figurite. Što je? Što me gledaš? Misliš ti gubijam i nego? Ne. Zašto da gubijam? Sega imam pari za biznis. Biznis? Po životot treba ravnoteža. Daj se od toga kafe, to su temperatura na voda od 80 stepeni. Kako je, Aleksandre? Ej, ostavi ja ne. Od što umre, Marek? Srce to. Ne izdrže. Ma, ne se mačeše. Ej, Arno. Kad ti kažem nešto, ama nemoj da se zanesuvaš. Nikogaš, ama baš nikogaš ne te spomna so nijeden zbor. Jedan den dojde kaj mene i mi reče, Gordi, trudna su. Arno je tatko to. Ama to i nego saka deteto. To je saka da abortiram. Jas ne sakam da ubijam čovečko suštestvo, ja sam vernik. Ja sakam da imam dete. Ako Arno nego saka dete, to jas nego sakam Arno. Me gledaše so nezinite sini oči. Znaješe te kaj ja sakam, iako nikogaš ne go kažav to. I reko, omaži se za mene. Ja se sakam i tebe i dete to što ke se rodi. Kako može da ne go sakam to, a dete koga je del od tebe? Eto to beše. I da znaješ, nikogaš ne i kažav me na Aleksandra. A kako je Aleksandra? Dobro. Dobro. Studira istorija na umetnost. Dobro. Što ne ja prati doma, u Belgiji? Ne saka nikada da odi. Meli, ova zemlja bila prekrasna, polna su možnosti. Onoj što ne go gleda, to je monumentalen kreten. Ah. Taka, a? Taka veli Aleksandra. Zašto se preselili tuka? Tuka sam porasnat. Tuka sam roden. Porano luge to ovde ne bi ovakvi. Nešto se sluči. Ti to nego razbiraš. Ti si roden tamo. Sakaš da izbjegaš od mene, a? Dobro, što duđan ti ova? Antikvarnica li je? Galerija li je? Otpad li je? Antikviteti i umetnički dela, stari i sovremeni. Da. Što je ovo? A? Bolka? Što? Taka se vikala slikata. Abstrakcija. Koji će ti go kupio? I ja to se prašam. Pa što si ja stavio? Od jedan prijatelj na Aleksandra. Aleksandra insistiraše da mu ja kupam nemal pari.
Морав да му платам 500 евра. Се скарафе со Александар заради тоа. Малку биле. 500 евра, срце ме боли. Фрлени пари. Е, де, парите се за трошење. Парите се за живеацка. Е, гледаш, тоа е разликата меѓу мен и тебе. Сигурно. Знаеш кој е измислил абстрактна уметност? Евреите. Ама од царска Русија. Сакале ептен од ништо да прават пари. Една четка, 50 грама боја, малку платно, милионче у џеп. Чиста работа. Аман, доста со тоа. Доаѓа често тука. Секој ден. Сега не е тука замина насело да истражува некои фрески. Ти ми ги покажеш парите. Мислам, ти си стварно будала. Па пред 19 години ти ја доверив ќерка ми да се грижиш за неа. Мислиш дека би го убил човекот што се грижи за ќерка ми? Еј, Александра е моја ќерка. Моја! Немој случајно да го заборавиш тоа. Никогаш, никогаш! И немој да си и кажал. Ке те убијам! А значи, секој може да убие за нешто, а? А парите? Шесет илјади. Тоа е се. Ти плати ги статуетките. Арно, не си веќе професионален војник, не кажа зошто? Принципите ни се разидува. Сепак, животот ти поминува во убивање. Ти бери си гајле за твојот живот, не бери гајле за мојот. Мојот живот е љубов и грижа за ќерка ми. Твојот живот ти поминува во чекање да ти се случи нешто добро. Види се време на што личиш. Како гасната свеќа си. Цел живот изгледаш како 15 години постар. Ајде, престани да навредуваш. Од кога влезе овде, само навредуваш. Не навредувам. Констатирам. Ти ја кажувам вистината, ако таа е навредлива за тебе, тоа е твој проблем. Но, ако некој е навредуван и понижуван, самиот си е крив. Зошто го дозволува тоа? Треба да имаш храброст и да му плеснеш шамар на тој што те навредил, но и да бидеш спремен да ја платиш цената. А цената може да биде понекогаш многу висока. Но, само ако си спремен да ја платиш цената, ќе те почитуваат или ќе те мразат. Ама никој, никогаш, нема да те понижува. Тој е копач. Оди, отвори. Оди, отвори. Повели, ова е Арно. Арно Копач. Мило ми е. Малку доцнам, се извинувам. Имав проблем со автомобилот. Старе. Југо, 40. Мислам, Југо 45, 40 години стар. Ама за жал, автомобилите не се како ракијата, не стануваат подобри со времето. Го мразам ово. Мислам, дефекти. Но тоа е тоа. Нема друго.
А, мислам, друг автомобил, ги гледате цените на автомобилите денес? Што мислат, дека сите крадеме и дека сите имаме еден куп пари да дадеме за автомобил? Има и честни луѓе, и тие честни луѓе заслужуваат пристојно да живеат. Но тоа е тоа. Човек мора да се помири со некои работи. Дури и кога не се согласува со нив. Брзам. Ги имате парите, јас ги носам работите. Да, веднаш. Сто дваесет илјади. Извинете, брзам, знаете каква ми е работата. Пријатно. Само еден момент. Ама, морам да... Може да дојдеш. Ако минуваш низ пекол, продолжи да одиш. Зашто само така ќе можеш да излезеш од него? Што направи? Што направи? Ја обезбедувам наследство на Александра, ете што направи. На Александра не и треба такво наследство. Нели? А ти го донесе овој бизнес. Јас никогаш не би ти предложил нешто нелегално. Што сакаш? Само малку да бидеш криминалец? Не волк. Волк. Не може тоа така. Курва си, ако само еднаш си легнал за пари. Кога ти го предложив овој бизнес, еден глас постојано ми велеше: не прави го тоа, не прави го тоа! Господ! Тој и постојано ни зборува, само не сакаме да го чуеме. Ете, убаво. Ти си верник. Но верувај дека оној е сега на подобар свет. А она наркоманката, она дилерката е... Исони ти е гајле, кај да ја пратиле, сигурно заслужила. Боже, два човечки живота и детето ќе умрем, 16 години. Јас се грижам само за своите. Знаеш што си мислам? Човек како тебе, сигурно би имал фотографии на Марејке и Александра тука, на бирото, а ти немаш. Па се си мислам, или ги криеш кога доаѓам... Еј, не факе таму! Бегај! Или ги криеш, кога доаѓам. Добро, зошто ги криеш? Кога знаеш дека можам дома да ти дојдам за да ја видам Александра. Убава жена беше нашата Марејке. Ама Александра, мојата Александра. Мојата Александра! Фотографиите треба да стојат кај што им е место. Па добро, што човек си ти? Ти требаат апчиња, виски, за да се справиш со најмал проблем? И треба. Ми треба.
сега најмногу ми треба Господ. Јас е сум убиец. Убиеца. Потребна е голема храброст за човек да си ѕирне во душата и да си ја каже вистината. Да си каже да. Јас го сакам тоа и тоа, и за тоа сум спремен да жртвувам толку и толку. Ако успеам, добро. Ако не успеам, пак добро. Малкумина се способни за такво нешто. Ти не си. Затоа што си исплашен. Ако га човек е исплашен, тоа што не може да ги надмине своите граници. Човек што не си исплашил во животот не е човек и никогаш не може да се надмине. Што сакаш ти од мене? Врати ми ги парите. Ке ти ги дадам фигурите и оди си одовде за секогаш. Еве ти ги твоите пари. И нешто повеќе. Знам дека се што имаш чуваш за Александра. И не грижи се. Нема да ја кажам дека сум и татко. Го имаш мојот збор. Твојот збор? Никогаш да не си го довел под сомнеж мојот збор. Никогаш. Верно. Собери ги парите и оди отвори. Се е во ред. Немаше проблем. Овде? Ово да. Горди, многу добро го поднесувам ова. Поистина си ми изненадил. Браво, Горди. Ке гориме во пеколот. Сигурно. Ако постои такво нешто. Пекол, рај, Господ, ѓавол. Соарно понекогаш водиме такви дискусии за религија, филозофија. Само некога сме во бизнис. Филозофирањето ја отапува острината на акцијата. А деновиве ќе дојдам овде да размениме мислења за Господ. Со чаша добар виски се разбира, Горди, ќе ми биде задоволство. Да не си стапнал повеќе овде. Никогаш. Ни ти, ни Арно. Господ гледа. Господ гледа. Господ гледа. А, не сум баш сигурен дека Господ толку се занимава со нас. Господ сигурно рекол, еве се што ви треба, побркајте работа. Сакам да видам колку вреди. Сакам да видам од што материјал сте направени. Каде се фигурите? Горди. Горди. Двеве немаат иста тежина како првата. Полесни се. Не приметивте? Вие сте експерти. Јас не сум ги пипнал. Овие две се позлатени. Фалсификат? Да.
Нели си ги видела и двете пред това? Прв път ги гледаш трите заедно, нели? Ба не, ги видов, ама некако на бързина. Я остави едната, ги прибра двете и... Ни мравка не е сгазна. А бевме приятели. Защо? Защо? Од алчност, од очај, од глупост. Се едно. Нашал една, пресметал колку може да добие од тебе, му се видело малко. Па нарачал да му направат и други две. Просечните луѓе не можат да размислуваат која се под стрес. Почетничка среќа, како не. Човекот беше глуп. А опасно по живот е да си глуп. Но, таков е живот. Некојаш добиваш, некојаш губиш. Ние баш и нема да изгубиме. Ја имаме третата фигура, ќе ја продадеме нешто и ќе добиеме. Или како што викате вие евреите, нема мал ќар, ќар си е ќар. Одиме. Ги имаш тие 120 000? Не, му ги вратив неговите. Ке ни требаат за... она другото. Ке треба да инвестираме повеќе отколку што планиравме. Ке ти објасни. Горди, дај ги парите. Горди, парите. Не ги давам. Не ги даваш? Не. Одете си и двајцата. За секогаш. Горди, пред некој ден се запознав со ќерка ти, Александра. Многу едноставно. И почнав муавет за уметност. Се спријателивме веднаш. Така работам. Сакам да знам се за луѓето со кои влегувам во бизнис. Пиевме кафе. Страшна женска. И паметна. Си направил нешто вон сериско, Горди. Секоја чест. Знаеш ли како се шетаат денес девојките по улица? Полуголи. А керка ти, едни цицки. Едно газе, Горди, ке збудалев. Ама имам еден принцип. Не мешам секс и бизнис. Ти го кажувам ова за да знаеш дека имаш избор. Или да ми ги дадеш парите сега, значи да инвестираш и да заработиш. Или да ти скршам на брака. Да ти ги земам парите. Да ти ја земам и Александра и да ти ја вратам откако добро ќе си поиграм со неја, откако ти ќе ми додадеш уште еден куп пари, Горди. Гледај. А, Горди. Гледај, Горди. Ќе умре. Како е да си убиец, Горди? Ти рекол да броиш до 10 пред да отвориш уста. Сега е мртав. Јас го убив. Не ти.
средбата с тебе, кое си я побрал за жена, Марийка дойде кай мене. Побара от мене да не кажам никому дека детето што ти се роди е мое. Побара да се грижам за детето и за тебе, ако треба. Мислиш дека не секогаш ќе знаеш да се справиш со животот. Сигурно чувствувала дека нема да живее долго. И дадов збор. Сум ти помагал и без да знаеш. Но, тоа сега не е важно. Важно е ова. Јас секогаш го држам збора што сум го дал. На свој начин. Но секогаш. По секоја цена. Што ќе ми остане ако го немам тоа? Што ќе ни остане на сите нас ако го немаме тоа? По тоа се разликуваме од животните. Не е се лага. Не е се дозволено. А ти? Ти ќе го надминеш ово. Господ ке ме казни. Ке ја прифатам понизно казната. Сега знам се она во што секогаш верував е вистинско. А во што веруваш, Горди? Биди лојален. Почитувај ги родителите своји. Не убивај. Не врши прељуба. Не кради. Не сведочи лажно. Не посакувај ништо туѓо. Време е да го живееш животот што си го сонувал. Не се срами ако те треснат од земја. Срами се ако не станеш. За да успееш, храброст е поважно од талентот. Ако не знаеш кај да одиш, погледни од каде доаѓаш. За да се справиш со сегашноста и да изградиш иднина, минатото е најдобро оружје. Знај дека успехот на заедницата е поважен од успехот на единката. Нема потреба да викаш ако си во право. Не е доволно да не правиш зло, треба да правиш добро. Колку си посигурен во себе, толку си понесовршен. Однесувај се еднакво и кога имаш, и кога немаш. Биди мудар, но не го покажувај тоа. И сиромаштијата и богатството се деца на мислата. Во недостиг на аргументи, одврзи го кесето. Не верувај во таа поговорка. Јадицата нека ти биде постојано фрлена, рибите ќе бидат таму кај што најмалку се надеваш. Зборот што нема да го кажеш, ти е роб. Зборот што ќе го кажеш, ти е господар. Запомни, благата дава цвет, но не дава плод. Знај дека ќе се каеш само за она што не си го направил. Ако сакаш некој да не постои, не го убивај. Доволно е да не го гледаш. Кога некој ќе ја премине границата, за него веќе нема граници. Постојат луѓе што работат и други што ги присвојуваат заслугите. Биди од првите, конкуренцијата е помала. Еден живот не вреди ништо, но ништо не вреди колку еден живот. Тешка работа, упорност и разум и ќе постигнеш се што ќе посакаш. Ако брзаш, оди од околу. Биди лојален. Биди лојален. Далеку на исток се наоѓа запад. Губење пари, мала загуба. Губење чест, огромна загуба. Губење храброст, ненадоместлива загуба. Ќе пробаш многу горчливи субстанци во животот, но ниједна не е толку горчлива како кога ќе молиш за нешто. Мислиш дека не се осмелуваш зашто потватот е тежок. Не е така. Потватот е тежок зашто не се осмелуваш. По патот подоцна се стигнува до местото никаде. Најголемата мудрост
се вика решителност. Никој не станал добар морнар на мирно море. Проблемот на човекот е во тоа што тој не е за фалење. Почнуваш да стареш кога ќе престанеш да учиш. Човекот не е река, тој може да се врати. Не се грижи ако си спор, грижи се ако стоиш. Подобро е да го разбереш прашањето отколку да го знаеш одговорот. Барај многу од себе, малку од другите. Тишината е пријател кој никогаш нема да те предаде. Ако научиш да слушаш, лесно ќе научиш да зборуваш. Имаш две уши и еден јазик. За повеќе да слушаш, а помалку да зборуваш. Презирот треба внимателно да го трошиш. Многумина го заслужиле. Страшно е кога оние што не знаат да слушаат си земаат право да заповедаат. Мудриот е секогаш смирен. Другите се те терават под товарот на грижите. Не го колни мракот, запалија свеќата. Реката ја пробива карпата со истрајност, не со сила. Никогаш, никогаш, никогаш не се откажувај. Никогаш. Кога Господ затвора една врата, секогаш отвора друга. Негувај го телото за душата да сака да остане во него. Со здрав дух, со здраво тело. Кој станува рано, моча кај сака. Задните тркала на автомобилот минуваат таму кај што минале предните. Знаењето не е наука, како што ни градежниот материјал не е куќа. Со волја ќе се качиш на врвот на планината. Без волја ќе останеш во подножјето. Сакај се себе си и ќе имаш пријатели. Единствената личност која ќе те следи до крај си самиот ти. Искуство е она што го добиваш кога не го добиваш тоа што го сакаш. Во животот не постојат проблеми, постојат само предизвици. Ако сакаш да направиш нешто, знај дека против тебе се оние што сакаат да го направат истото, оние што сакаат да го направат спротивното и огромното мнозинство што не сака да прави ништо. Гревовите, долговите и непријателите ни се секогаш побројни од колку што мислиме. Кој има поголем покрив, има и повеќе снег на него. Брзањето е од дјаволот. Господ работи поспоро. Трпението е како дрво со горчлив корен и сладки плодови. Светлината е бескорисна ако ги затвориш очите. Господ за секого има по едно овошје. Не биди премногу благ, ќе те голтнат. Не биди премногу горчлив, ќе те плукнат. Ако ме лажеш за цената, не ме лажи за квалитетот на стоката. Оној што сака да направи нешто, ќе најде начин. Оној што не сака да прави ништо, ќе најде оправдување. Среќата помага понекогаш, работата секогаш. Годините се важни само за коњите. За тој што чувствува, животот е трагедија. За тој што наблюдува, животот е комедија. Случајност, тоа е псевдонимот на Господ кога не сака да се подпише. Глупостите се како данокот. Еднаш мора да ги платиш. Некои луѓе толку убаво зборуваат, што не слуша што кажуваат. Пеколот е празен, зашто сите слегле на земјата. Верувај во Господ, но не барај помош од него. Ветрот ја гаси свеќата и го пали огнот. Одсутните ги убиваат со зборови. Животот е мистерија која треба да се живее. Не е проблем што треба да се реши. Подобро е да те навредат, отколку да навредиш. Оној што вреди, бара само од себе. Оној што не вреди, бара само од другите. Ништо не е без последици. Значи, ништо не е бесплатно. Силата на водата доаѓа од извора. Тој што не напредува секој ден, назадува секој ден. Тој што има
цврсти правила, редко ќе залута. Последиците од бесот се поголеми од причините за него. Меѓу презирот и одмаздата, избери го презирот. Тој побргуќе ја избрише навредата. Орелот лета сам, чавките летаат во група. Оптимизмот доаѓа од Господ, песимизмот од човекот. Бирај песимизмот на интелигенцијата или оптимизмот на волјата. Биди лојален. Биди лојален. Thank you.